Штувани гледачи, на почетокот сме од најновото издание од емисијата Очи во очи на телевизија 24 со мене и со Мухич, и ви посакувам добре дојде во неа. Блиску сме и до почетокот на нашите разговори, кои за некоја минута и ќе ги почнеме. Блиску пак велат дека се и до конечно решение, конкретно министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска, но и председателот на СОНК Јаким Неделков. Имено денеска во 13 часот и 30 минути имаа средба со представници, односно СОНК од една страна и Министерството за труд и социјална политика од друга страна. И ова е заклучокот од тој состанок, кога станува збор за она што го изјави председателот на СОНК Јаким Неделков по средбата со Министерството за, односно Министерката за труд и социјална политика, е тоа дека преговорите се движат во добар правец, но доколку не се изнајде заеднички прифатливо решение, може да има последици, односно штрајкот во градинките и училиштата повторно да се реактивира. Со почетокот на оваа наша емисија, оваа наша средба, во исто време, значи во 16 часот, се очекува и веројатно и почнува во овие мигови и вториот состанок на СОНК, средба, овој пат СОНК со Министерството за образование и наука. Тоа е денешната тема, завршни преговори на СОНК со МОН, со станокот кој се одржа во 13:30, и сега СОНК со Министерството, односно по обратен редоследе, СОНК со МОН сега почнува, а се одржа со Министерството за труд и социјална политика. Дали ќе се постигне договор? Дали се блиску до конечно решение или не се, како и да е, она што е сигурно е тоа дека утре завршува вториот циклус на оние 10 дена, вторите 10 дена завршуваат всушност, односно вкупно 20 дена, од онаа постапка за помирување. Така да утре е рокот за тоа да се види дали ќе се постигне договор или не. По тоа треба да се состави записникот од медијаторот, од помирувачот, со кој да се надеваме дека ќе има и спогодба од двете страни. Во секој случај резултатот ќе се знае до крајот на неделата, со оглед на тоа што и преговорите траат се уште, рокот изминува, законски за медијација, и додека се состави записникот, до петок би требало да се знае дали конечно ќе биде решен овој проблем или повторно ќе се врати штрајкот во градинките и училиштата, на кој практично некако како и да заборавивме дека не е присутен и притаено очекува можеби да доколку нешто тргне спротивно од она на што се надеваме, повторно да, особено сега, на самиот крај од школската година, биде активиран. Во таа смисла, министерот за образование и наука Етон Шакири изјави дека се прават напори да се постигне договор и дека не ја исклучува можноста учебната година да заврши на 10 јуни, да нема пролонгирања, да не се одрази тоа на учениците, со оглед на тоа што и не било ова понивна вина, но според него преостанатиот материјал во тој случај би се надоместил на почетокот од следната учебна година. Ете, ова е, барем во споредба со оние теми околу собранието, и релативно лесна, како равенка, барем е со една непозната. Она во собранието, ситуацијата има повеќе непознати, па тоа се оние навистина сложени математички операции за дискусија, така да верувам дека ова и релативно релаксирано ќе ни биде за разговор, за потоа секако и во централниот дневник во 17 часот да имаме токму и на оваа тема директно вклучување, со оглед на тоа што паралелно ќе зборуваме ние за тоа,
А и тие затоа од нивна страна, со оглед на тоа што во исто време еве се одржува и состанокот на СОНК со МОН. Еве да го започнеме ние нашето заседание, нашиот состанок на 609-1924-925 и да го поздравиме првиот гледач. Добар ден, повелете. Добар ден. Поздрав до вас, повелете. А, поздрав и до вас, интересна тема да ви кажам. Аха. И вас за нас, родителите со незасега со децава. Па јас мислам дека СОНК со овој предлог што го дава со 12%, 13%, би требало да се согласа. Затоа што знаеме дека во 2017 им ипокација платит. Градинките, еве комси ке јам во градинка работи, затоа на 3000 ипокација. И на основните, и на ова. Ја мислам, тоа е реално. Не би требало да ги спотуваат децата да учат да ова. Ипак оваа влада направи доста за школството. Ја не знам, што се уште пара. Еве, реална нека им покачат и 10%, 12%. Тоа е 2500. Да, па ите 12 беше понудено, да, а не беше прифатено. Да, да, па 2017 знаеме сите дека им покачија по 3000 плата. Аха. Еве, 11 години банка не им покачија. Што тога се наставниците не стрекува, не праве. Сега слобода добија, ја мислам дека ова што се прави е се партиско. Ја е за се покачи плата. Ама еве, па на ова криза, па по 2500, ја мислам дека е доволно. Така. 11 години нема покачено плата. Мислам, треба да гледаме реално сега оваа влада како работи и како работила предходната влада за школството, за децата и мисли. Сега сепак и ние сме родители, децата да ги малтетираме со овие страйкови да ги правите. Тоа не е убаво. Треба реално да се гледа. Што направила предходната влада за нив, што направила сега со оваа влада. Не бранам ни ова, ни ова. Ама самите наставници казуваат. И во градинките со работата имам комсика. А вика, сега е прва. Така, ви благодарам, ве поздравувам. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден, Исто. Поздрав до вас, повелете. И ја ве поздравувам. Благодарам. Почитеки е темата, Исто, да ти кажам искрено, најверојатно ова држава е само за 100 души. На 100 души ова држава само. Па може би, ако се оние 17 домакинства што трошат 30% од домашното производство на струја, значи 5-60 би го трошеле 100%. За останатите нема. А оти Бислимовски вели нека платат, нека трошат, за други ве нема ни да има. Не проблем. Среќа што нема толку, само 17. Ајде, да не ви оценувате. Повелете. Да ви кажам искрено, треба малку да се обрне те министерката за труд и социјална политика, треба малку да обрне внимание и на социјалците. Значи, не на тие социјалци ромите, што имат по 10 деца, што не плакат ни струја, ни вода и што зимат од државата, што трпат него. Стварно, наши социјалци, стварно, што се напато на маргините со високо школо и ред други работи, во Осиво зборам, чисто има доста народ што страда. Так. И сега треба малку да бидат коректни. А овие наставниците, не оти ги воспитаат децата, еве и Жган, со моторчиња, 11-10 години, со скутери, скинати алспуци, лудуват низ градови, вознемираваат постари луѓе. Немат никакво воспитање, ни од наставник, ни од професор, ни од родител, и нема ние што да бараме. А за државата се знае, само на 100 души е. И ние нема што да бараме повеќе. Ние се што демонстрираме и што кажуваме, ние граѓаните, кој не слуша нас? Кој не слуша? Ние сме последното дупче на свиралото. Ние можеме само да се избореме, а они само да се ладат со нас и да се смеат. И да викат, види го овој простакот што збори. Значи, тоа ти е тоа, македонски менталитет и затоа нема да не биде. Ние во Европа никогаш, верови, никогаш. Благодарам ве, поздравувам. Следен на линија, повелете. Добар ден. Да, добар ден. Поздрав до вас, повелете. Поздрав до тебе, Исто, до телевизија 4. Благодарам, повелете. Немески, на сите скоро телевизија ги пратиме овие сите пресконференции и на Неделков, и на министерот, и на министерката, со тоа што
тука веќе се гледа и се назира дека нема место и простор каде сон да оди. Затоа што законот за образование, законот за работните односи, колективните договори го врзуваат тука Јаким Небелков. Не му дозволуваат да се раскалашува со некои недозволени работи. Затоа што тој бара многу, ама и тоа многу не знам кога ќе го добие. Прво и основно, се разбериме, буџетот на Република Северна Македонија не е само за на некој да му се даде, некој му се зема. Тоа е буџет за една година кој што треба да живеат сите граѓани во Република Северна Македонија. Сега ќе ви кажам еден податок. Ради овие штрајкови што не работаа наставниците, професорите, негователите и учителки девогрингите, нема тие што работаа плата да земат. Верувајте ми, имам две особи кои работаат во градинка, негователки. Не може плата да земат. Зошто? За некоја неалкавост. Затоа јас ќе ви повикам и Небелков, и Јованка, и другиот министер, што побрзо донесат одлука, то подобро. Оно што му се даде 12, доволно му е, затоа што толку има пари во буџетот. Луѓе, не може да се планира оно што не може да се добија. Министерството финансии кажува толку се пари и со ребалансот на буџетот толку ќе ви дајме и повеќе нема што. Ви благодарам. Ви благодарам, ве поздравувам. Инаку околу платите, особено за градинките, и тука некако има неусогласеност, едноставно кажано. Има номинатата недела, Сонг имаше исто така средба со МТСП, односно Министерката за труд и социјална политика, Јованка Тренчевска. И таа најави тогаш дека вработените во градинките кои штрајкуваат нема да земат целосни плати за месец април, додаде дека се бара законско решение за надоместување на исплатените плати во наредните месеци. Но, градоначалникот на Охрид пак, Кирил Пецаков, рече дека сите вработени во оваа општина кои штрајкувале, ќе земат целосна плата. Без разлика на одлуката на надлежните министерства. Така да гледате, има и тука некако локални закони или правила, или во секој случај не е конзистентно сето ова. Туку, ако еве во една општина имате, да речеме, ваков став, тоа значи дека и во сите други може да имате нивен индивидуален став кој не мора нужно да биде во согласност со ставот на МТСП. Добар ден, повелете. Добар ден. Се слушаме, поздрав. Благодарам. Благодарам. Така, ја мислам дека процентот кој што ми е одобрен на господата професори и наставници е добар и затоа што никој толку не добил колку што они, значи, во начало добие и овдека се бара преку симити погача. И тоа јас да ги прашам наставниците, сите кои штрајкуваат, кој ќе им надомести на родителите што не одеа на работа, да ги чуваат децата дома, значи кои беа до 6 години во градинка, и децата кои што беа во училиште, да речам, овие пониските оделенија, кои што мора некој да биде со нив. Дали некој ќе им ја надомести штетата, што по нивна вина е настаната? Ја мислам дека тука треба и малце да размислуваат и за последиците после тоа што ќе настане. Меѓутоа, едно овдека се греши, кога се носи буџетот на државата за наредна година, сите тие нивни представници, дали школство, здравство, полиција, армија и така натака, треба секоја година личниот доход доди нагоре и да бараат во буџетот да влезе онолку колку што треба да се покачи и да нема штрајкови, да нема потреси, да нема вакви несакани последици. Нашата господа, значи, најлесно му е да кажат, ние штрајкуваме и од утре не идеме на работа. Не рачунајќи, не водејќи сметка од тоа дали со тоа нивно неидење погодуваат и друга категорија на граѓани кои што се од тоа зависти, да речем, ако приватниот сега претежно е приватен сектор, приватникот не го интересира дали детето твое, значи, треба некој да го чува или град во градинка некој да се грижи. Него не го интересира да бидиш на работното место, да привредуваш и да му донесеш нов доход. А на овој начин, значи, само имаме егоизам. Личниот интерес го гледаме, а интересот на државата,
и на останатите кои се затекнати во сето тоа, значи ги занемаруваме. Благодарам поздрав. Ми благодарам поздрав и до вас, следен на линија, повелете. Добар ден. Здраво, другарче. Здраво, повелете. Вака ја би кажал, значи, за све сум против власта, али за оваа работа не сум пак за неа, ама па овие паемте се прават шунтави. Разбереме реално. Пази сега. Значи, преку систематизација се постигаат процентите на плата у државните фирми. У приватните може да се договараме и со работодавачи, со директори, со све, тука приватна фирма е тоа, може да се договориме, како персот издам, колку ќе коштава? 20.000 арки. Ајде со здраве, ако ти чини, чини, ако не, чао. Ето, е приватен сектор. Али у овој сектор, другиот, систематизација, колективен договор имаат. Значи, сите тие работи, се прават тие договори со синдикати, работодавач, значи директори, влада, мада, таму кои се. И нека не се прават будали да бараат 18% покашување како што се даде на минималната плата, за сите плати различно. Значи, секој, ако има некој коефициент 3, тој ќе земе многу голема пара. Ако има некој коефициент 5, уште поголема пара ќе земе. Така да, нека не се прават будали, нека си го прифатат она што го зема и овие од најниската плата, нека не ги омаловажуваат работниците, значи што не се со факултети и со све ова, затоа што претеруваат. Значи преку лепи погаша, кај се арамолепци и нерани мајковци, значи воопшто не допринесуваат за помиње на касата државна, чак што више ја разнебитуваат. Па уште и бараат преку лепи погаша, нека се освестат, систематизација, нека се проверат како изгледа тоа чудо, и они ќе си бидат во ред. А овака, ништо. А иначе, ако да не мислам дека ја подржавам власта, оваа власт ја не можам биолошки да ја поднесам и убаво е да ја прават гужви, али ова е нивна минус. Ајде, здраво. Благодарам ви, посакувам убав ден. Добар ден пак за следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Поздрав, повелете. Се зборува за покачување на платите на наставниците. Покачија платите на судиите во МВР, во АРМА. Абе, шо правиме со овој народ што е стечајци технолошки вишок со 60 годишна возраст? Па дај поставете на таква тема луѓе бара, значи не само за социјални случаи овие што се ромите, млади луѓе земаат пари без потреба. Некој што работел 30 години и останал без работа и без никакви примања од оваа држава. Значи, дај поставете една таква тема, стрикно за стечајци и технолошки вишок, да се дискутира постојано на оваа тема. Так. Ние се зборуваме само за Сонг, што направил денеска, што направил утре. Бе, дајте, видете, има луѓе што не земаат никакви примања, одвојувале за оваа држава, имаат години стаж, имаат години возраст, без никакви примања се оставени на маргините. Што мислат бе овие луѓе со таа класа на луѓе? Една господја што излгуваше од стечајците за една група, таа од Куманово, од кај беше за една група, добија и другите луѓе пиштат по заводот, не ги фаќаат закон, не знам, до толку години во приватно, во државно. Абе, све тие приватизира, бе, дај нека помисла малку на овој народ што е без денар. Не ги спомнува господјата во труд и социјала овие граѓани. Па дај вие како медиуми малце покренете ја оваа тема. Секој ден се ги зборуваме скоро истите теми, ова само вртиме во круг. Дај суштински теми да зборуваме, ви благодарам пријатно. Да, ви благодарам и јас се согласувам и секако можеме тоа да го ставиме, но уште и дотолку повеќе. Токму и во рамки на оваа тема, еве да ја прошириме заеднички, со оглед на тоа што има мајстори, членови на ова наше друштво, така да кажам, кои совршено можат да зборат за десети работи, само ни приближно за темата. А ние во рамки на оваа тема, само малку ако сме покреативни, можеме да бидеме на темата, а да го опфатиме и ова. Па како? Па токму дали еве да размислуваме на овој начин? Дали барањето на просветарите, на просветните работници, како се одразува барањето на Сонг, токму врз состојбата на
што знам, стечајците, како што спомнавте, на пензионерите, на приватниците или на сите останати категории, и загрозени, и така натаму. Еве дополнително од аспект на зголемувањето, најавеното зголемување на цените на струјата, на блок тарифите и така натаму, сите ќе бидат погодени. Без оглед, најсиромашните ќе најмалку ќе биле и така натаму опфатени. Но се едно, како и да е зголемување на цените на струјата ќе има. Значи, се е она што е друго, настрана од просветните работници. А како дел од тој заеднички систем, монетарен, дури затоа ги монетарен систем на државата, затоа ги спомнав дури и приватниците кои не се на буџет. Затоа што едно повлекува друго. Во монетарна смисла се одразува секако. Инфлацијата и слично. Дали трошите повеќе или помалку, колку се вртат парите. А за да трошите треба да имате. Па и тие кои се под приватна капа, во зависност од примањата ќе трошат. Па сега во таа смисла, особено оние државни, ако им се даде нив, па ќе имали за другите. А ќе бараат ли другите, ако овие добиле? А ќе биде ли тоа оправдано? А ќе биде ли тоа правично и фер, ако им се даде на овие, а кога другите ќе побараат на нив, да им се каже, е, сега нема за вас, за тоа што на овие им дадовме 18. А зошто им дадовте? Па не прифатија 12, ни 10. Значи, еве, и во рамки на оваа тема, токму да зборуваме за ова да сонг да е појдовна точка за сите оние други сфери. Токму ете ова што се прави, визави останатите. Па да видиме, некој може би мисли дека одлично, вака треба, некој ќе каже не е во ред, не се само сонг. Има и други, и текстилни работници, не знам кои се веќе, кои се екзистенцијално со примањата многу пониско, да речеме, од просветните. Па е тоа едно од клучните прашања. Не е прашањето толку дали некој што има 30 ќе добие 32, туку дали некој што има 18 ќе добие 20. Тие 2000 не му секако може би му се граница помеѓу гладен и полугладен. Или помеѓу тоа да му се исклучи струјата и по овие тарифи, а камоли помеѓу со новите тарифи. Или да не му се исклучи. Така да, еве, секако, го прошириме тоа. Зборуваме за појава во обштеството, во случајот ова со сон, кое се одразува и на учениците, и на тие родители кои се вработени некаде, кои може би добиле и опомена и неисплатена дневница за тоа што не отишле на работа. Така да, еве, повелете. Добар ден. Добар ден, благодарам. Да, повелете. Абе, господине водител, ни ги замати главите со ова пояснување. А, вака сега. Ајде, повелете, да. Абе, шо да правиме, шо да слушаме, шо да зборуваме, веќе не знам, сам се чудам. Сонг. На текстилни, на просветни, на ова, на она, на полицајци, на ова, на она, сонг, синдикати, работници. Бараат пари, некои добиваат нешто, некои не добиваат. А откаде пари? Откаде бараат? Кој дава на државата пари? Зошто не се запрашаат? Дали има? Кој дава? Дали дава? Кој највеќе ги трошат парите во Македонија? А кој највеќе даваат? А кој највеќе земаат? Еве. Нека се запрашат тие од сонг, од образование, од просвета, од наука, од полиција, од армија, од собрание, од администрација. Нека се запрашат. Кој дава пари? Дали ромите што се само перат, бањат и лапат и ништо не даваат на државата, а по петорти социјални помоќи земаат секоја фамилија? Дали другите што не плаќаат струја, што не плаќаат вода, ништо така со изборите за 4 години добиваат, ти нема да плаќаш вала и готово, крај. Ја? Значи ние штрајкуваме, се буниме, некој го оправдуваат, ова, еве, луѓе говорите со дволични цели, кажуваат, бранат по овие, бранат по они, до немајкаде. А Македонија се распаѓа. Македонија се распаѓа. Еве, капитализмот направил теркови по кој може се распаѓаат тие мали државички. Нашата е, како Македонија, ставена како прво за распаѓање, да се распадне. И помагаат овие прилагодливи владетели
kako da se raspade, kako da strada narod, kako da ofka, kako da kuka, kako da ispotrka. Ete, do toliko je dojdeno. Ajde, zdravi. Vi blagodaram ve, pozdravujem. Kako po neko je nepišano pravilo, što jas počnem nešto da objasnujem, treba da znam deka vi ste na linije i čekate. Eve, do krajot na emisijeva, do odjavava, nema da zboruvam повеќе од 10 на 15 секунди, ако ми се случи тоа, обидете се и сигурен сум ќе успеете да добиете врска, јавете се и еве имате уште 2 минути од мене, другите ќе разберат, тоа еве нека ми се припише мене тогаш. Одиме со следниот гледач до крај. Повелете, добар ден со сите. Добар ден. Повелете, да. Добар ден. Поздрав до вас и до емисијата. Благодарам, повелете. Овака, да почекаме да видиме каков ќе биде исходот од денешниот разговор. Ова, како што гледаме, трае веќе подолг период и родителите и наставниците се држат во неизвестност. Uh-huh. Затоа што треба наставниците да покажат разумност и да ја прифатат понудата од владата и да не предложуваат со штрајкови, мајки во предвид дека за краток период почнува летниот распуст. Сега нели се отварат прашањата за полагање државна матура. Се uh-huh. надевам ќе се слушне мислењето и ставот на учениците, кои најмногу изгубија од сето ова и се директно засегнати од целиот процес. Сите зборуваме, ја постојано апелираме, сум да се вразуми и да се прекине со штрајкот. Пред се мора да го ставиме на прво место образованието на сите ученици и деца. Зачекуваме дека до петок преговорите ќе завршат со позитивен исход, ќе надваде разумот и ќе се постигне решение за платите на наставниците. Благодарам и со поздрав и вов ден. Да, ви благодарам исто така и вам. Добар ден, повелете. Добар ден. Поздрав, повелете. Поздрави со. Благодарам, ве поздравувам. Поздрав и до сите ваши гледачи на 24. Благодарам. Јас да ти кажам, завршни преговори на со, но и дали ќе се постигне договор. Mm-hmm. Значи, убаво поставена темата. Утре истекува рокот. Јас мислам дека тоа постеното, дали, ја ќе го истворам, ќе се постигне договор. Се радувам. Требаше во заграда да го ставиме. Добро? Не, да, добро, не е тоа лошо, него мислам дека ќе се постигне договор. А да навестиме, да. Да, моето мислење укажува дека ќе се постигне договор, дали ќе се седне на маса и ќе се стават сите работодавацот, ќе каже што има да даде, колку може да даде, и овај СОНК, образованието, наука и култура, кој ги застапува, синдикатот, ќе каже што бара. И ќе види дали може да бара од оваа маса на пари што ќе ги каже Министерството за образование и економскиот тим на владата. И премиерот на владата. И тој е доктор на економски науки. И така да тука мислам дека не треба више да има да се разбереме. Не треба да имаме дилема дека ќе има договор. Сепак мора да има договор. 12-10% колку дадоат мора да има договор, бидејќи еве господја, пред мене убаво рече, зошто да се да трпат децата, тие се среќни кога, вака да ти кажа, право пулици, ја се среќни дека кога не учат. И наставниците поклонили ти нам, ама не е тоа убаво. Така да треба да работиш, па да земеш плата. Работодавецот е тој што мисли дека колку може да даде. А работодавец во овој случај е државата, бидејќи тие се државни корисници. Тие користат пари, земаат само од придонесите што им платят народ. Значи, колку платите се зголемуваат, толку можат да добијат и тие. Здравството има посебен фонд. Така да мислам дека ќе се... Само ми е жал да ти кажа, мисо, ова од ВМРО овие ќе се разболат за овие... Благодарам ве, поздравувам. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Добар ден. Поздрав до вас, повелете. Поздрав од Каварас. Благодарам. Сега вака и сум. Колективниот договор обични граѓани не го подржуваат. И таа тема е една за секој да прекините. Да отворите тема за економијата и за земјоделието. Македонија е аграрна земја. Овие професорите и учителите за два сата пари нема. Тие земаат големи плати, уште треба да му се намалат. И таа тема да прекините една за секогаш и да поставите тема за економијата и за земјоделието. Македонија е аграрна земја и ништо повеќе и ни помалку. Еве сега јас се зборувам за аграрот во углобава во Северна Македонија. Ние имаме 80 милиони кила гројде кој некој купува оне
оригашот Цето Јанев и подкетно вада за тебе тие човек дивидендата не му е платена и кривична фирма и да го уаса тие Цето Јанев. Едно тоа не реќе на Токараја Македонија и Петрова влада и ова влада. За тоа заедно ние пола зона рог баса за заедно. Мислеме бидејќи од Денеделска Ромирија, али он у криминал влези со она магарина, што ви купуваше и Силвана Бонева и Скопје 2014, да не господа, кривила и таа банда разтипничка. Ето тоа да реже на Токараја Македонија и тебе мораториум да се направи на таа урбаната мафија и тоа под хитно кривиќи приеми и приеми на оне Лазаревичи, кои си тие други, и че влигане 40 години направила на третет мемо в Македонија. Значи най-профитабилна град. Добро, благодарам. Но да го решиме ова со Сонг прво, што ќе биде? Утре истекува рокот. Овие, што ги спомнавте, тие биле и ќе бидат полека, тоа се процеси кои не одат туку така. Утре истекува рокот за ова, да видиме што, ќе има ли штрајк повторни или не. Добар ден, повелете. Добар ден. Поздрав, повелете. Се надевам дека ќе дојде до спогодба меѓу Сонг и владата. Так. Сите зборуваат против наставниците, професорите, ама забораваат дека од тие професори и наставници станали министри и директори и председатели и не знам што. И доктори и се. Знаете што вели Меркел во Германија што велеше? Бара докторите поголема плата, она рече не, прво наставниците и професорите ќе добиваат поголеми плати затоа што докторите се образуваат од тие професори и наставници. Значи, наставниците и професори треба да имат поголеми плати од тие во парламентот 120, кога во прашање нивната плата по двете раци ги дигнат, 240 раци ги дигнат, за да имат 1200-1500 евра, плюс дневниците, секој... толку пари имат тие луѓе. Па една Бонева примаше 22.500 евра само за пат. А, впрочем, та си седеше во Скопје. А моите другари што работат во планина плаќат по 100 евра од таа плата. Одвојуваат 100 евра секој месец. Заради тоа не е... Две недели имавме штрајк, не може да ги чуваат по едно две деца. А ние што чуваме по 500.000 деца там со ним што имаме, што немаат образование, што немаат култура, што немаат едукација, немаат домашна, никаква. Само зборуваат. Колку ми е лесно. Ама да дојдат еден ден да држат настава, ќе видат дека и 10 пати повеќе да не платат малку се тие пари. Пријатен ден. Ви благодарам, ве поздравувам и јас. Да, интересно е тоа што го кажа Ла Меркел, поранешната канцеларка на Германија, инвестираат да прво даваат плати таму и тие тоа го третираат соодветно, како извор на знаење. Од изворот на знаење, односно, треба да се инвестира во изворот на знаење. Колку нашиот извор на знаење, таа наставничко-професорска фела е вистински извор и тоа, ете, може да го дискутираме, како и ете таа споредба на висината на платите, да речеме, на пратениците и слично, е па кога тие имаат, па добро, па баш затоа што имаат, зошто тие не ги намалат малку исто. Па, знаете, може да се доближите така, на два начини, така што вие ќе се доближите, ќе се качите до некого, или ќе му поидете, или тој ќе дојде до вас, има и она, нели, брегот до, или тој до брегот. Така да, и, зошто би била логиката, имале пратениците толку, ајде да им ги качат, а зошто да им ги спуштат на пратениците, па така да се доближат до овие. Затоа што пак по таа аналогија, пак, а наставниците имаат толку во споредба со, не знам, други кои имаат половина. И нема крај. Сакам да кажам, релативно е се и треба да се сите аспекти фатат. Надминав и повеќе од 15 секунди, а ветив дека нема зборувам. Добар ден, повелете. Добар ден, повелете. Ало. Поздрав, повелете. Добар ден, Исо. Поздрав до вас, повелете. Абе, ние сега си тропаме од зидот на амбарот. Дали да се покача, дали не. Абе, еден графикон да има, да знаеме кој колку взима сега. Значи, колку е воспитачот, колку е наставникот, колку е професор, па да знаеме да даеме наша дигресија.
Так. Сега ние си тропаме кой како му одговара, дали политички, дали како му текнал. Ај, ево, ја вас ви прашувам, дајте еден графикон и да видиме кој колку взима. Аха. Ево, ај, ја не знам, например, колку взима еден учител, професор. Так. Ајде, шо мислите вие, колку взима? Ево, вас ви прашувам. Па не знам, еве, понудете ги информациите. Ваши зависи, наставник мислите. Да. Аха. Исо? Да. Види вака. Абе, лесно е. Лесно е да се каже, ама сега, мога е во јавниот сектор, во државниот сектор, сега се покрае екраните, нозите префрлени една врз друга, кафе пијат, цигари пушат и насекаде можеш да ги видиш, си уживаат ноншалантно. А сега да ги видиш овие од конфекција, од гајгевина, тие се заринати во креветот, лежат да исо. Не му текнува за една ден така ноншалантно да се понашаат, пошто се здробени од работа и плюс малтретирани. Тоа треба да се видеме исо. Не сум против да се качите на тие, ама ја дојадува државата бе, од секаде ја гризат. Е, сега, дали ќе донесат овие сонг-монг? Абе, многу лесно е, заја ќе му се закане. Така, благодарам ве, поздравувам, но токму тоа и го кажав. Значи, може би не е соодветно да се прави паралела, виде колку зимаат оние што, еве, како што ви рековте, ноншалантно ја работат работата. Колку зимаат тие, а овие, што се и тоа како битни изворот на знаење, земаат помалку. Па да, тогаш клучниот проблем е што треба се намали платата на тие што ноншалантно и без извршување на, особено непрофесионално на работите и работни задачи, зимаат толку. А не да се, мислам, друго е да, и може би да се покачи на овие, но независно да се наблюдува тоа. Едноставно, првиот аларм е, чекајте, има некој што ноншалантно се однесува кон работата. Па, значи, не го извршува она за што е назначен там. И едноставно не исполнува тогаш критериуми да зема толкава плата. И не можеме да го земаме како репер, тогаш види колку зимаат тие, па ајде и на овие да покачиме. Па покачете на нив, но независно од ова, на овие симнете. Затоа што не извршуваат. Ако не извршуваат и ноншалантни се. Добар ден, поведете. Ден, почитуван господин. Поздрав до вас, поведете, да. Па, мене интуицијата ми говори дека ќе биде постигнат договор, а ако случајно не дојде до тоа, навистина големо разочарување од просветните работници. Аха. И во, не дај Боже, ваков случај, таквата одлука никако не би можела да се смета за разумен чин. И ако просветните работници не можат, односно не асватили актуелната ситуација со сите кризи во исто време, тога жалосно на кого сме ги оставиле да ги воспитуваат и учат нашите деца. Зашто штрајкот е навистина право, но не и најдобра опција по моменти и услови кога да цело време постоеше добра волја за добро решение, кое беше и ефектуирано со предлог за 12% зголемување на нивните плати. Ама ова однесување на и на просветните работници и на СОНК дефинитивно потврди дека за сето ова стои некој друг, некој кој не е од нивните редови. И воопште не им е кига за нивниот стандард, за платите и за условите во кои работат просветните работници. Очигледно за некои свои интереси се борат. Жалосно, на вистина. Сепак, да се надеваме дека се добро ќе заврши. Тоа го заслужуваат, на вистина. Ќе речам, и покрај сите досегашни еве вака, досегашно однесување, го заслужуваат и просветните работници, и нашите деца најмногу. Благодарам. Ми благодарам и јас. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Поздрав, повелете. Поздрав и со до тебе се радувам до редакцијата. Сме тука, по долго време. Па јас ќе дадам и некои податоци, начелно сум за тоа дека треба да се покачат платите, имајќи во предвид сите кризи и како се движат цените.
ќе почнам со една поговорка што е дал Џон Кенеди. Своевремено, вика, ако бараш нешто од државата, прво се праши што си дал. Так. Во првите 2,5 години, сега читам од еден материјал кој го имав, во основното и средното образование Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги покачи за 3100 денари, а во високото за 3200 денари. Mm-hmm. На 28. јануари 2020 година е објавено следното. Стручниот кадар во градинките доби покачување на платите. Покачувањето кај воспитувачките во детските градинки изнесува 5744 денари, кај негователките 3339 денари. 4339 денари. Ага. Покачувањето на платите во социјалната заштита за 3100 лица, кои се вработени како воспитувачи, негователи, стручни работници, соработници и други лица за вршење на работи, поврзани со дејност со згрижување и воспитување на деца од предучилишна возраст, просечно изнесува 4585 денари. Сите износи се без пресметан минатрут. Воедно, усогласено со колективниот договор, по високи плати добива и помошно техничкиот персонал. Уште 16 секунди имам. Со овие покачување платите во детската заштита се зголемени за 21%. Немам време, имам уште некои работи. Мислам дека ќе постигнам Да, ви благодарам. Да се надеваме. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Поздрав, добар ден. И гледате, сите кажуваат процентуално зголемување на платите, а никој не кажува по коефициенти. Ага. А да, знаете што е проблемот? Проблемот што е воопшто колективен договор. Државните службеници се уште не се рангирани со согласно школската спрема. Uh-huh. Ако се земе да се отвори воопшто колективен договор, таму се постои скала со која треба да се рангираат државните службеници. Дали знаете дека државен службеник е вработениот во комунална хигиена? Така. Ало? Да, ве слушам, ве слушам. И ќе ве молам да продолжам. И така, вработениот во комунална хигиена и наставникот се државни службеници. Така. Но треба да бидат рангирани според школото и во општ колективен договор. Добро. Е, тука лежи проблемот. Аха. А со гранковиот колективен договор треба тие да се поделат на подгрупи. Така да кажеме, оној наставник со средна школа треба да биде група 1-1, оној што има малце повисока школа треба да биде 1,2. Uh-huh. Па прашете го Јоаким Недоковски, дали тоа го има во неговиот колективен договор? Го нема. Затоа што на ниво на држава тоа не е направено, се уште. Uh-huh. Е, тука лежи проблемот. Што имаме договор кој се уште не е разгранет, тоа е проблем на синдикатите и на државата. И сега стои по забуна. А не ли едно од барањата и ревидирање на колективните договори? Па до сега што правеше Јоаким Недоков и сите останати синдикати што не ги редефинира, ама не е проблем редефинирање на колективниот договор. Проблемот е што државните службеници се уште не се рангирани според онак како што треба да стои во законот за државни службеници, како што е на Запад. Так. Таму си стои група 1-1-1-2-1-3. Так. Па поштарот е во група 2-1-2, чистачот е во група 1-1. Тоа е она што го кажам цело време, дека кај нас нешто се прави, ама се прави се округло кругло па на ќоше. Е, тука лежи основниот проблем. И сега од денес Јоаким Недоков бара нешто, а оставиот не знае у која група спаѓа. Ви благодарам, ве поздравувам. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Поздрав за вас, повелете. Ја не знам што да кажам, као во државава само да се просветните работници, луѓе што живеат и со некое педигрели, не знам како да ги наречат. Значи, веќето они бараат нешто. Зашто не штрајкува кога не беше покачена минималната плата на 18.000. Значи, од нив не може никој друг да биде, да зема повеќе. Uh-huh. Сам повеќе. Не повеќе од нив, не го збориме за некоја скала. Од нив, значи, они, ако нешто се покачи, мора и одна на нив да им се покачи. Па, секој пут таа администрација добива. Значи, секој пут им дават. Они, а државата, на. Ја не знам што е ова, како други луѓе да не постојат во државата. Па чекајте, бре, луѓе, во каква криза сме моментално. Ја прво не можам тоа да го сватам. Таму нифли апетитите им се поголеми. Па, бре, луѓе, останала без работа.
ja ne znam i državava da li ne može jednaška da preseće ili ne možem da gi shvatam i nis. Znači se štrajkuva. Treba cel narod da izlaže da štrajkuva. Penzioneri ne može da iskoče na kraj. A zemete na 2, 3, 5 penzionera, sve koji pomagam nekoj, da li kjerka, sin ili vnuk, ili što ti ja znam. Znači, работава е дојдена катастрофа, а нивните апетити никако не можат да се задоволат. Ова е срамота што се прави во оваква криза. Видете како ќе дојде, луѓе остануваат на улица, значи без работа, пошто ни се случи што ни се случи, на сите ни се случи. Да бидеме реални, меѓутоа треба да бидеме малку задоволни, еве струја, еве крадат. От сива економија имаме милиарда и кусур, молим се, негативно. Па чекате, најдите та сива економија, земите, наплатите, а не само обичниот граѓанин кој дели од уста да не му исключат струја, вода и што ти ја знам таму. Не сам, стварно ова не е во ред. Тоа се треба да се направи и нека се направи, меѓутоа во време кога треба. 6 години оваа влада е на власт. За 6 години не може да направат и да најдат, него сега оваа криза. Благодарам ве, поздравувам. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Ало, добар ден. Поздрав до вас, повелете. Ало? Да, се слушаме, повелете. Јас не слушам ништо, добро. Јас ве слушам, ако барем малку ме слушам. Не, ворете, ворете. Ајде, повелете. Па види вака, овај штрековите. Так. Не само овај. На образованието. Току и другите шо беа. На кај личните карти, што беа кај службеници. Аха, матичните, управа за матични, така. Да, сите тие се буџетари, земат пари од буџето. Се е тоа политичка работа, значи, дефинитивно заврши со блокада на собранието. Значи, и таму ништо не успе, сега ќе биде, на 18-ти ќе има голем собир. Најавен, да. Значи се народен собир. Значи се е тоа, толку е прозирно, толку е, значи, нешто што навистина и од авион се гледа, дека сето ова е политичка работа, ништо повеќе. Зошто? Најавено е покачување на платите со ребалансот на буџетот. Значи 2806 денари ќе бидат покачени сите плати линеарно на сите почетари. Так. На пенсионерите ќе му биде дајано 5, што ти ја знам, 70, 80, не знам колку посто, покачување на пензите. И шо сега? Шо да се прави? Значи, јас не знам овој народ, овие луѓе коментират без да знат. Има коефициенти и во образованието спрема многу зависност од образованието, работното место и сите работи. Тоа е се со колективни договори решен, регулиран. Ако е, ако не е, тогаш што прави јаки? Конкретно за образованието. Ако не му се регулирани тие работи. Што бара плюс? Не знам и како одврзувај од Охрид. Да, ви благодарам, ете истече времето. Добар ден, повелете. Добар ден, повелено е да бидете поздравени сите учесници, неучесници, слушачи и се така натака. Овде кога се дискутира, овие су говорниците што сме, кога дискутира некако, едно што се подели едни за, едни против власта, другите за. Некако ние не можеме да сватиме дека системот е во прашање. Системот не одговара на време во кое живееме. А тоа што значи? Тоа значи дека не е нити социализмот, а бараме некој она, нити пак е социјална држава и сите дискутираат овде како ова држава да е нормална или она. Ова не е најлични на ништо. Ова, нема мерит систем, нема ништо на основу што да се споредуваш и да прави. Па не може така, како што некој, ја дигаме платата само минималната. А другите, го збрувате тоа. Обе е циркузот многу голем. Дали ќе заврши преговорите со СОЛ? Па може никогаш да не заврши. Може она варијантата да ја земеме уште малко завршува школската година, па нека шликова 4 месеци како она и така не работат. Не е така. СОЛ не направи она што требаше да му објасни на народ, дека 4 месеци просветните работници не се на одмор. Не објасни за просветата, за тешкотиите и за она.
и сега направи два огромни, страшни противници во системот на владата, која не дава пари, која сака да приграби се за себе и да дели како сака, и од друга страна народот кој што не ја разбира просветата и овие сите. Место тие две да видат поддржувачи на сето тоа, остави ја ситуацијата и каква е, што е, и секогаш ние да се браниме. Ситуацијата е секаде, ама не се секаде исто, не е меритот исто. Ете таму во Германија, викаат овие, повеќе, во Турција повеќе, не знам. Па овие не може да бидат бре испод овај просекот на просветни. Ви благодарам и вам и на сите кои се јавивте и кои не следевте, со оглед на тоа што тука завршуваме. Како ќе завршат денешниве преговори? Сигурно ќе има повеќе во Централниот дневник во 17 часот, ако заврши со станокот кој предпоставувам дека е во тек, во рамки на дневникот ќе има и директни вклучувања. Од мене пак за крај една информација и совет, најавено е за вечерва теренско прскање против Комарци, па иако предстојната вечер би требала да биде пријатно топла, ете совет, може би не е лошо да ги затворите вратите и прозорците, за да не ви влезат прскани комарци, кои пак еве се чини обично се и најголемиот ефект од прскањето. Останете во добро здравје и расположение. Ви посакувам пријатно попладне. Довидување.